Почитувани, итавте кон преземање на локалната власт, се послуживте со секакви манипулации да ги убедите граѓаните да ви ја дадат нивната доверба. Гордо парадиравте откако вашите планови се остварија, но заборавивте на еден многу важен детал. Локалната власт е во служба на граѓаните. Локалната власт не е наменета за остварување на лични интереси. Тоа значи дека секоја одлука, секој проект, секаков план не смее да штети никому. Вашата очиглена неспособност да менаџирате со локални институции и јавни предпријатија е застрашувачка. После една година ништо ново не слушаме, освен дека друг ви е крив, додека наводно вие сте посветени и конструктивни. Драги челници, не може да ја покривате неспособноста за менаџирање на водовод со покачување на цената за 130%. Не смеете да не помислувате на 150 вработени во тој сектор кои ќе останат без работа. Немате право да нудите решенија на проблемите врз гревот на луѓето. Уште помалку имате право да ги завртувате фактите и да пласирате приказни за кочанската јавност, глумејки загриженост. Па и вие гласавте за повлекување на точката од дневен ред со намера да се најде заедничко решение. А сега не знаете како да продолжите. Вашите знаења почнуваат и завршуваат со партиски вработување во водовод и носење на јавното предпријатие во апсолутна пропаст и милионски загуби. Со смена на директор не се решаваат проблемите. Започнете да се занимавате со обврските и задолженијата кои ги добивте. Прифаќајте одговорност, се вели во сообщението испратено од Обштинската организација на СДСМ Кочани.